Кога беше прашање. Со поддршка на СДСМ, Костадин Костадинов ќе бара втор мандат да раководи со општина Струмица. Ако причината е ароганција, па ќе се сложите со мене, а верувам и гледачите, дека ова ВМРО-ДПМНЕ, огромен дел, е поарогантно и од најарогантното СДСМ. Па сега може да замислите што ги чека на изборите. Народот гледа, слуша, чувствува, посебно Струмица. Струмичани се отпорен народ. Во Струмичани има порив за подобрување на работите. И Струмичани со сигурност нема да дозволат скршнување од патот на прогресот. Најавите од ДУИ за евентуален бојкот на локалните избори не ги коментира. Ако мене ме прашувате за избори, јас сум спремен за победа утре да има во Струмица на било какви избори. И на локални, и на парламентарни, на било какви. За измените на Законот за локална самоуправа, со кои ќе може да се отповика градоначалникот, Костадинов вели дека треба да бидеме внимателни. Првата теорија и теза е дека многу веројатно на тој начин ВМРО-ДПМНЕ ќе ги камшикува нивните градоначалници, доколку не бидат послушни. Тоа е првата теза. Втората теза која што вреди да ја размислиме и да ја обработиме, и вреди граѓаните да ја знаат. Многу веројатно ВМРО-ДПМНЕ знаат дека ќе ги изгубат поголемите центри на локалните избори, па бараат начин како после да прават обструкции на градоначалниците од СДСМ кои што ќе победат избори. Запрашан за Зоран Заев, во интервју до Костадинов рече дека имаат редовна пријателска комуникација, без да зборува за последните написи во медиумите дека тој инвестира во градежништво во Дубаи. Покрај сите вредности, сум СДСМ.